Од Македонија масовно се иселува не само квалификуваната, туку и неквалификуваната работна рака. Токму затоа е потребно итно приспособување на младите на потребите на пазарот на трудот и поголема координација помеѓу нив, локалните институции и бизнис секторот. На оваа проблематика се дискутираше на тркалезната маса во Прилеп со наслов подобрување на соработката помеѓу младите и локалните институции во насока на зајакнување на вработливоста, која што ја организираше коалицијата на младински организации сега. Овој проект се спроведува во Прилеп, Тетово и Битола. Овој проект ние како коалиција сега веќе втора година го спроведуваме во општина Прилеп, во кој што овозможивме барем досега директно да вклучиме во процес на обука 54 млади. Од нив на 17 учесници, на 17 млади луѓе им помогнаме стручно да се оспособат, да ги подобрат своите вештини, своите квалификации. 8 учесници обезбедивме да влезат во практична работа, но исто така помогнавме на 15 млади луѓе да се вработат. Целта на коалицијата сега е Прилеп да стане првата општина во Македонија која што ќе обезбеди субвенции за 100 практиканства за локални млади луѓе, за што има и позитивно расположение од локалната самоуправа. Дали тоа ќе биде со практиканство, дали тоа ќе биде со стимулирање на бизнис секторот, одреден број на млади лица се разбира со соодветно образование. И дека конечно не само декларативно, туку и формално правно ќе се погрижиме барем да задржиме од она што остана млади луѓе овде во градов кај нас, не само демографски, што стануваме стара нација, верувате дека ќе се доведеме и како систем во прашање за тоа што без млад човек, без обновување на работната сила, нити финансиски државата може да издржи, нити пак на било кој друг начин и најпластично кажано како работници. Наскоро се очекува исто така Прилеп да добие младински совет, каде младите конечно ќе имаат шанса отворено да разговараат за сите нивни идеи, проблеми и ставови.